градот заедно со новиот пријател на град Скопје, Дино Мерлин, на сите посетители таа вечер ќе понуди уникатно шоу, кое што се спрема специјално за тој новогодишен концерт и кој што мислам дека долго, долго ќе го паметат и оние кои што ќе бидат таму присутни на тој концерт. И за мене е императивот да луѓето кои што ќе се појават таму, кои што ќе бидат присутни, поминат добро, со стандарди на едно шоу што ретко може да се види во нашиот град. Нема да речам дека е единствено, многу ретко можете да го видите со оние стандарди за кои што сме разговарали и за кои што јас знам дека во моментот се спремаат. Не мислам дека е на Дино цифрата преамбициозна, напротив, мислам дека е и коректна, дури и минимализирана, меѓутоа да оставиме тоа да си го проценат луѓето, на кои што ете ние ќе им дадеме можност да може да присуствуваат на тоа извонредно шоу кое што се спрема специјално за новогодишната понудба на нашиот град. Srca su nam otvorena, želje postoji, entuzijazma još ima, ima još kremena u ovom starom upaljaču i nadam se da ćemo zajedno ući u 2020. godinu sa novim očekivanjima, sa željama koje će nam se, nadam se, ispuniti, ali ne sve, jer uvijek se treba čuvati šta sve želiš. Ali uglavnom, evo, Skopje i ova divna zemlja su na neki način moja nova inspiracija, moj novi izazov za doček nove 2020. godine. Hvala vam na pozivu i želim vam svu sreću.